Почитувани гледачи, ги следите регионалните вести на телевизија Кисименада. Во нив ќе гледате. Светскиот ден на храната 16 октомври, одбележан на Државниот универзитет во Тетово. Кандидатот за градоначалник на општина Тетово од Дуите Ута Арифи присуствуваше на дебата на тема рак на дојка. Ликовниот сликар Александар Настески сутрешна изложба одбележува 50 години од своето творештво. Светскиот ден на храната 16 октомври денеска беше одбележан на Државниот универзитет во Тетово. Деканот на Факултетот за прехранбена технологија Ерхан Сулеймани покрај другото истакна дека фрлањето храна представува мощен сериозен глобален проблем. По повод Светскиот ден на храната, денеска од страна на Факултетот за прехранбена технологија при Државниот Тетовски универзитет беше организирана традиционална манифестација на која присуствуваа деканот на овој факултет, професори и студенти. Деканот на Факултетот за прехранбена технологија Ерхан Сулеймани, покрај другото, истакна дека фрлањето храна представува мощен сериозен глобален проблем. Како што знаеме, храната е една од основните потреби за животот, за екзистенцијата. Тука сега со овие настани ние сакаме да го сензибилизираме и значи консуматорите и студентите и целата јавност дека храната е една од основните суровини која што треба да го чуваме. Исто така и тука се многу пораки при што треба да имаме посебен интерес и внимание дека во Македонија многу и од храната се фрлува, значи имаме потреба од група на популација кои што немат значи храна, односно ако земаме предвид дека имаме 20 до 25 степенот на сиромаштија, значи имаме потреби од основните суровини, а од другата страна имаме до 10.000 тона значи годишно храна која што се фрли. Значи ова треба да биде значи како порака дека треба да го чуваме храната и да бидеме солидарни. На оваа манифестација имаме организирано, значи сме организирале неколку пакети од храна каде што ќе ги распределиме низ семејствата кои немаат значи од посебна потреба. Исто така тука имаме поканети две значајни професори, еден од професорот Босна, професорот Митат Јасич, кој што е експерт на овие значи простори за вредноста за исхраната и за значајноста на храната. Исто така имаме еден нов професор, млад професор од Полска, кој што исто така ќе ни предава за функционалноста на храната. Инаку секоја година Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации на 16 октомври го одбележува Светскиот ден на храната. Повеќе од 150 земји во светот се приклучуваат во одбележување на овој ден со цел промовирање на глобалната свест за оние кои страдаат од глад и за потребата да се обезбеди здрава исхрана за сите луѓе. Кандидатот за градоначалник на Тетово Дуите Ута Арифи денес учествуваше на трибина посветена на подигнување на свеста за ракот на дојката. Во таа прилика се заблагодари на граѓаните кои гласале за неа на првиот круг од локалните избори. Денешната активност е активност која се однесува на зголемување на свеста во однос на карциномот на дојката. Како што се знае, значи ракот на дојка е еден од високите морбидитети во листата морбидитети во кај здравјето на жените и токму поради тоа, имајќи го предвид фактот дека се моментално сме во октомври, кој е месец за зголемување на свеста за оваа болест, да ги повикам сите жени редовно да се контролираат без разлика на нивната возраст, у помлади или поодминати години, да ги користат можностите што ги дава здравствениот систем
и тука во нашиот град, имајќи го предвид фактот дека имаме и мамограф, за да секогаш да го имаме предвид фактот дека една контрола, значи еден живот повеќе, значи едно семејство повеќе и нормално една подобра иднина за сите нас. Во две општини, Центар Жупа и Маврово и Ростуше, поради неисполнување на законскиот услов на една третина од запишаните гласачи да излезат на гласање, ќе се повтори целата изборна постапка, информираше председателот на ДИК Даштевски. Во две општини, Центар Жупа и Маврово и Ростуше, поради неисполнување на законскиот услов од една третина од запишаните гласачи да излегле на гласање, ќе се повтори целата изборна постапка, член 132, став 2 од изборниот законник. Демократска унија за интеграција ДУИ во Боговиње добила 4942 гласа и оди во следниот круг. Бесник Емши, Коалиција Алијанса за Албанците и Алтернатива, 2878 гласа, Албон Джемаили, оди исто така во вториот круг. Понатаму Брвеница. Назив на листата ВМРО-ДПМН и коалиција Обнова на Македонија 2052 гласа и Јовица Илиевски, група избирачи Ембер Паязити со Ембер Паязити одат во вториот круг. Во Желино од број 16, движењето Беса со 3877 гласа, Блерим Сейди и 3, Демократска унија за интеграција ДУИ, 4296 гласа, Фатмир и Заири оди во вториот круг. Во Јагуновце, назив на листата број 7, ВМРО ДПМН и коалицијата Обнова на Македонија со 2412 гласа, оди и Димитар Костадиновски е избран за градоначалник. Во Тиарце, Демократска унија за интеграција ДУИ, број 3, со 3818 гласа и Нухи Незири, како и број 6, коалиција за албанци, коалиција Алијанса за албанците и Алтернатива, со 2362 гласа и Назим Таипи, одат во вториот круг. Тетово, со број 16, движење Беса со 10496 гласа би Билел Касами, како и број 3, Демократска унија за интеграција ДУИ, 11138 гласа, со Теута Арифи одат во вториот круг. Значително е намален интересот за вакцинација против коронавирус во Гостивар. Гужви нема како предходно, а дневно вакцина примаат по 50 граѓани. Периодов имунизацијата се врши само со вакцини од Pfizer. Спласнат е интересот за антиковид вакцинација во Гостивар. Нема гужва пред пунктот, за разлика од периодот на воведување на рестрикциите за невакцинирани и силен ковид бран, кога имаше редици и за вакцина се чекаше со часови. Предходно на дневна основа се вакцинираа и до 700 граѓани, а сега околу 50. Вакцинацијата течи, како да кажам, со истојот термин како што беше и порано. Значи, од 8 до 6 сатот се работи. Но интересот за вакцинација, барем за прва доза, за разлика од август, септември, па и јули месец, е значително намален. Во просек, значи, ново вакцинирани со прва доза има околу 50 со пунктовите, работат и пунктовите, пунктот во Врапчиште и пунктот во Чегране, некаде околу 80 души дневно. Но сепак не е она гужва и она интерес што го имаше како што беа тие месеците. Кон крајот на септември во земјава започна вакцинација и со трета доза. Препораката најпрво важеше за медицинари, постари и лица со имунолошки болести, но потоа се дозволи за сите заинтересирани граѓани. Вакцинираните со Синовак и Синофарм трета доза може да примат откако ќе поминат 3 месеци од втората, а вакцинираните со останатите вакцини по 6 месеци.
До сега има примено со трета доза, околу 15 граѓани што се го имат исполнето тој услов и што сака да се вакцинират. Значи, порано имавме ограничување или медицински лица над 60 години, но сега веќе нема кој е заинтересиран, а го имат исполнето условот над 6 месеци поминато од втора доза, слободно може да дојде и да ја прими третата доза. Со трета доза се вакцинира единствено со Pfizer. И сега за сега ја имаме само таа вакцина, значи и прва доза, тие што сака да ја примат, може да се вакцинира само со Pfizer. Гостивар е со стабилна ковид состојба. Ново заразени се регистрираат во мал број, а активно болни има вкупно 64. Во гостиварската болница е хоспитализиран само еден пациент со ковид. Директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски изјави дека нема значаен необфат со пописот и оти на крајот со обработката нема да има изоставено ниту едно лице. Конечните резултати од пописот рече дека ќе се објават во месец март следната година. Клучната работа по која се раководевме беа објектите за домување, каде што се сместени граѓаните, каде што живеат граѓаните, и сите овие објекти се поминати целосно, не е испуштен ниту еден. Да, се случуваше да не можеме да најдеме некого дома, сепак беше летен период на спроведување на пописот, меѓутоа се обидувавме повеќе пати да ги побараме, остававме пораки, остававме телефонски броеви за да може да се исконтактира со попешувачите, и мислам дека немаме било воопшто значен неофат со пописот. Секој ше може да го има и во најсовршените системи, и тоа е сосема нормална работа, меѓутоа оно што ние во моментот го очекуваме, бидејќи се уште не е завршена обработката, таа е на самиот почеток, е дека овој неофат, ако воопшто го има, е минимален. Меѓутоа, оно што е многу значено, методот кој што го користиме ни дава можност и овој евентуален неофат да биде покрен, бидејќи ги користиме и базите на податоци, каде што ги има сите наши граѓани и каде што се наоѓаат па повеќе би рекол од 2/3 од бараните одговори на прашањата кои што ги поставувавме со пописот. Така да на крајот со обработката нема да има ни заоставено ниту едно единствено лице со пописот. Конечните резултати од пописот ќе ги очекуваме некаде за период од 6 месеци по завршувањето на пописот. Работите на обработката започнаа веднаш по завршувањето на пописот и ќе траат до овој период кога ќе бидеме подготвени да ги објавиме и во јавноста. Тоа е процес кој што е неминовен после секоја статистичка операција и е делот од целокупниот процес на оваа операција фактички. Последната, но не беззначајна фаза, исклучително значајна како и самото спроведување на пописот. Експертите доктор Никола Пановски, микробиолог, и директорот на Институтот за имунобиологија доктор Александар Петличковски говорат за состојбата со пандемијата и значењето на природниот имунитет и вакцините. Преку нивната експертиза објаснуваат како се постапува во време на пандемија и кои се клучните моменти во вакви предизвикувачки ситуации. Ќе почувате 2-3 минути, поново ќе седете 15 минути. Колку е поголем тој процент на луѓе кои што не се имунизирани, толку подолго пандемијата ќе трае. Затоа е важно да имаме покривање на голем процент од населението брзо, не тоа да се одвива во тек на 2 години. Бидејќи вирусот ќе си најде начин, малку и ќе се измени, да може да ги заобиколи, ако има доволно време, дури и тие кои што се имунизирани на првичната варијанта. Колективен имунитет би бил посилен ако е направен по природен пат. Е факт. Мислам што сакаат нека зборуваат, природниот имунитет е научно докажано, меѓутоа скапо е, би се платила цена сите да добиат природен имунитет. Би имало многу постковид последици, многу смртни случаи. Затоа вакцината е воведена да спасува животи, и таа спасува животи. За жал, не го спречува ширењето на вирусот. Не може со вакцина да мора да се признае да создадеме колективен имунитет. Меѓутоа сите кои ќе бидеме вакцинирани или природно прележани, како што е да речеме нешто слично во Велика Британија, нема толку да се плашиме од инфекција. Бидејќи сите или најголем број
ќе поминуваме лесно. Не можеме да постигнеме комплетна имунизација на цело население. И сега ни останува да имунизираме што поголем дел од населението, без да оставаме при тоа дупки, односно празнини во некакви групи од колективите, и со тоа да го ограничиме, да ги ограничиме шансите на вирусот за преминување. И суштината и најважната карактеристика, она што вакцините ги прави незаменливи во моментов, е што сите вакцини овозможуваат човек да нема тешка болест. 99% од вакцинираните луѓе нема да добијат тешка болест и соодветно на тоа нема ни да умрат. Кај невакцинираните луѓе 10% од, па може би повеќе од 10% од инфицираните, а тоа се големи бројки, зборуваме за милиони, милиони во светот заразени, 10% од нив ќе имаат тешка болест, 1-2% од нив ќе умрат. Значи, овде имаме голема веројатност за смрт кај невакцинираните, кај вакцинираните имаме скоро никаква веројатност за смрт од болеста. Најрано, лицето што прележало може да се вакцина месец дена од кога оздравил, најрано. Меѓутоа, логиката е да се вакцинира во наредните 6 или 9 месеци. Секаде во светот се признава природниот имунитет меѓу 6 месеци во Грција, најкратко, до 12 месеци во Швајцарија и Данска, останатите се негде на 9 месеци. Кој е повеќе штити? Па, тоа секој ден го гледаме. Секој ден гледаме, ако е вакциналниот имунитет толку долготраен, како што некој кажува, одговорен, и подобар од природниот, зошто се прима во Израел на 6 месеци трета доза? Зошто Бајден се вакцинираше јавно со трета доза? Инаку, научните труди кажуваат 13 запирка 5 пати во Израел почесто оболуваат вакцинираните со две дози од прележаните. Прележаните инфицирани во 2020 година летото, лани ова време, се многу позаштитени од оние што се вакцинирале во Израел во јануари и февруари. Значи, вакцината штити, спасува животи, спасува хоспитализација. Првите 2-3 месеци штити од пренесување на инфекција, меѓутоа, по 3 месеци, а особено по 6 месеци, делта сојот е многу послаба од природниот имунитет. Со изложба на своите дела во уметничката галерија во Тетово, тетовскиот ликовен уметник Александар Настески одбележува 50 години ликовно творештво. Љубителите на сликарската уметност во Тетово ќе имаат прилика да ги видат делата кои авторот ги дели на 4 циклуси. Изложбата се отвара утре во 18 часот. Академскиот сликар Александар Настески од Тетово годинава бележи 5 децени активно ликовно творештво. По повод 50 годишниот јубилеј на 20 октомври со почеток од 18 часот во уметничката галерија во Тетово ќе биде отворена изложба на која што љубителите на ликовната уметност ќе може да ги погледнат делата на Настески, кои тој ги дели на 4 циклуси. Во првиот циклус преку делата ја истакнува приврзаноста кон Тетово, во вториот продолжува со митологија, историја и еротика. Третиот циклус на ликовни дела имаат културолошки и психолошки примеси, додека пак со четвртиот циклус од неговото ликовно творештво започнал во 2016 година и истиот го носи насловот Македонија, ера на кладинските менадите. Инаку Александар Настески е роден во 1948 година во село Зубовце Гостиварско. Педагошка академија завршил во Скопје во 1968 година, а Академијата за примената уметност во Белград ја завршил во 1977 година. Од 1977 година е член на Друштвото на ликовни уметници на Македонија, како и на Сдруженијето на ликовни уметници од Тетово, а учествува на заедничките изложби на двете друштва. До сега реализирал 33 самостојни изложби во земјава и во странство. Со свој труд и изложба, учествувал на меѓународниот симпозиум за карпеста уметност Валка Моника во Капо ди Понте, Италија, додека пак со свој труд во 2018 година е учесник на Конгресот на Интернационалната федерација за карпеста уметност. Во продолжение деталите од полицискиот билтен на секторот за внатрешни работи Тетово.
Вчера вечер околу 21 часот и 30 минути во полициска станица Гостивар повикан е 44 годишник од Гостиварски градец, постапувајќи по пријава според која вечерта на 17 октомври околу 21 часот со огнено оружје пукал на прослава пред штаб на политичка партија во Неготино Полошко. Увид извршила екипа од оделението за внатрешни работи Гостивар. На посоченото место пронајдени и подигнати за вештачење се две празни чаури, а од него одземен е исто така за вештачење и пиштол што го поседувал со дозвола. 30 годишничко од Скопје вчера во 10 часот и 40 минути во СВР Тетово пријавила дека на улица Илинденска во Тетово била касната од куче скитник. 29 годишен гостиварец пак исто така вчера во СВР Тетово пријавил дека во парк на улица Живко Брајковски во Гостивар бил каснат од куче скитник. Во рамките на континуираните сообраќајно контролни активности што ги спроведува Тетовската полициска станица за безбедност на патниот сообраќај, вчера биле откриени и законски санкционирани вкупно 16 пречекорувања на дозволената брзина, претежно во населено место. Покрај ова биле санкционирани и подигнати од ПАЕК службата и 7 непрописно паркирани возила, како и две лица кои ги управувале возилата без положен возачки испит и валидна дозвола за тоа и други видови прекршоци. Шеснаесет фудбалски екипи утре ќе ги одиграат надпреварите од осмина финалната фаза од Купот на Македонија. Најинтересно се очекува да биде на локалното дерби помеѓу Шкендија и Ренова. 12 прволигаши и 4 второлигаши утре ќе ги одиграат надпреварите од осмина финалето на фудбалскиот Куп на Македонија. Од осумте двојки во оваа фаза од најмасовното фудбалско надпреварување кај нас, најголемо внимание привлекува дуелот на локалните ривали Шкендија и Ренова, кој ќе се одигра утре со почеток во 14 часот на градскиот стадион во Тетово. Очекува нас врло тежок надпревар, каде... Не очекува еден тежок надпревар, каде и покрај овие резултати што ги имаме, Шкендија е фаворит и актуелен шампион на Македонија. Максимално ќе се подготвиме за овој надпревар и ќе се потрудиме да ги повториме игрите од првенството. Сигурно очекувам да се понови таа игра од првенство. На останатите надпревари од осмина финалето на фудбалскиот Куп на Македонија ќе играат Академија Пандев Македонија Ѓорче Петров, Беласица Силекс, Брегалница Охрид, Пелистер Работнички, Шкупи Тиквеш, Струга Борец и Вардар Скопје. Сите надпревари ќе се одиграат утре со почеток во 14 часот, а доколку нема победник во регуларните 90 минути, ќе се премине директно на изведување на пенали.
Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.